Минатиот месец Хосе Фернандес, представник на американската влада во партнерството за безбедност на минерали, сојуз на претежно западни земји, формиран во 2022 година, рече дека кинеска рударска компанија користи предаторски цени за да се намали цената на кобалтот извлечен од Демократска република Конго. Бизнисите понекогаш ја користат тактиката нелегална во некои земји за да ја намалат конкуренцијата и да воспостават монопол. Во писмен одговор од Гласот на Америка, компанијата рече, ние цврсто ги отфрламе обвинувањата. Оваа рунда на промени на цените е во рамките на нормалниот обсек и е вистински одраз на понудата и поборувачката на пазарот. Партнерството за безбедност на минерали вели дека низината цел е да ги елиминира нереалните цени и да ја реформира светската рударска индустрија, каде што е вообичаена експлоатацијата на работници и институции во земјите во развој. Фернандес, кој е и државен подсекретар на САД за економски раст, енергија и животна средина, вели дека африканските минерали како кобалтот се од суштинско значење за транзицијата на светот кон зелена енергија во услови на климатски промени. Потребна ни е Африка. Ни требаат африканските ресурси за да го направиме тоа. Тоа е можност за Африка, а Африка може да го бара оно што секогаш го сака, тоа е техничка помош, трансфер на знаење, работа со соседниците, придобивки за нив. Аналитичарите велат дека САД, Европската Унија и другите земји од партнерството за безбедност на минерали исто така има за цел да ја насочат контролата врз стратешките ресурси, подалеку Народна република Кина, бидејќи нејзиното ривалство со Западот се интензивира. Фернандес вели дека тоа не е така. Целта овде е да ги диверзифицираме нашите синџири на снабдување. Вистината е дека во најголем дел Кина контролира многу од овие минерали. Тоа е ранливост не само за Западот, туку за сите нас. Наша цел е да направиме се за ова истовремено подржувајќи ги високите еколошки, социјални, владеачки вредности, а со тоа мислам на работа со заедниците за да се осигураме дека имаат корис од нивните природни ресурси. Експерти по рударство изјавија за Гласот на Америка дека кинеските компании спроведуваат некои од најлошите практики во рударската индустрија и дека партнерството за безбедност на минерали е важно во неутрализирањето на тоа. Важна реакција е да се спротиставиме на оние кои ги немаат истите скрупули. Оно што се случува е дека имате многу приватни кинески инвеститори во Африка кои веќе не се ни контролирани од нивната влада и нивната земја, а нивното однесување може да биде најшокантно. Еден аналитичар вели дека задачата на партнерството за безбедност на минерали е тешка, бидејќи и западните земји го немаат истото влијание, контрола или мок што Кина го има врз своите приватни компании. Значи, затоа без разлика на законот за критични суровини во Европа или како било вид иницијатива во Канада или Австралија, сите тие зависат од една работа. Зависат од фактот дека приватните компании ќе бидат поподготвени да ја следат стратегијата. На крајот, вели Фернандес, африканските земји ќе треба сами да одлучат со кого ќе се работуваат.